Почитувани граѓани на Република Македонија. СДСМ ја погази демократијата, уставот и законите, само за да изгласа закон кој ќе им овозможи да останат на власт, без разлика што при пазарењето за зачувување на коалицијата на маса е ставен неуставен, неприменлив и штетен закон за двојазичност. СДСМ и ДУИ ги прекршија членовите 67 и 75 од Уставот на Република Македонија, кои велат дека првиот човек на собранието мора да се грижи за правилна примена на деловникот, додека членот 75 предвидува во случај на непотпишување на указот, законот да биде повторно разгледан од пратениците. Ништо од тоа не се случи. СДСМ и ДУИ ги прекршија членовите 18 и 38 од Законот за собрание. Членот 18 предвидува примена на деловникот која регулира постапката за донесување на закон, а членот 38 го дефинира правото на поднесување на амандмани и преклузивниот рок за разгледување на законот кој бил вратен од председателот и истиот изнесува 30 дена. Ништо од тоа не е испочитувано. Двата члена се прекршени. СДСМ и ДУИ прекршија и 5 членови од деловникот за работа на собранието. Пратеникот Джафери не дозволи пауза, иако таа беше уредно побарана. Пратеникот Джафери не дозволи кога беше побарана интервенција за несоодветната примена на деловникот. Пратеникот Джафери оневозможи претрес на секој амандман одделно и оневозможи разгледување на законот во третата фаза од читање. Почитувани, ова што го направија СДСМ и ДУИ е силување на демократијата, покажување на брутална моќ и сила. Она што го направија СДСМ и ДУИ е потценување на интелигенцијата на македонскиот народ. Владеачкото мнозинство покажа дека на собранието гледа како на гласачка машина, која безпоговорно треба да ги гласа законите кои ќе бидат сервирани. СДСМ ја обезвредни улогата на собранието и го поништи уставното право на пратениците со амандмани да интервенираат во законските предлози. Власта ги игнорираше укажувањата на председателот на државата за неуставноста на законот. Власта ги игнорираше укажувањата на експертите, политичките чинители и општата јавност во Република Македонија. Партијата, која од опозиција ветуваше дебата за секое прашање, сега на сила и на крајно игнорантски начин оневозможи било каков вид на дебата и на сила се обиде да истурка еден штетен, неприменлив и неуставен закон, кој дополнително ќе ги продлабочи разликите во нашето општество. Владеачкото мнозинство ја загрози евроатлантската иднина на оваа држава. Насилното туркање на законот за двојазичност ја стави под огромен знак прашалник препораката за членство на Република Македонија во Европската Унија. Ова не е само став на ВМРО ДПМН, ова е став на представниците на државите членки на Европската Унија во Република Македонија. Францускиот амбасадор Тимоние однесувањето на владеачкото мнозинство го карактеризираше како разочарувачко. Ако го имате предвид дипломатскиот речник, многу е јасна намерата и пораката со кажаното. 14 март ќе остане запаметен како ден кога беше понижена демократијата, ден кога со правната држава и владењето на правото беше избришан пот. ВМРО ДПМН не е против проширување на сетот права на етничките заедници. ВМРО ДПМН смета дека истите треба да бидат проширени, но само во согласно со уставот и законите во оваа држава. ВМРО ДПМН не го признава и нема никогаш да го признае овој неуставен закон. ВМРО ДПМН уште еднаш истакнува дека некој ќе одговара за ова што го стори. Ви благодарам.